Албанскиот опозициски фронт Алтернатива, БЕСА демократско движење со поддршка за судиите во Врховниот суд. Според информациите кои ги добиле од свиркачи, врз судиите од овој суд се врши притисок од ДУИ за да го вратат екс-премиерот Никола Груевски. Лидерот на демократско движење Изет Меджиди со став дека со нивната политичка мок се убива столбот на демократијата и дека оваа постапка е против европската вредност. Ова е уште еден показател дека Демократската унија за интеграција не е заинтересирана за Европска унија и уставните промени. Тие имаат потреба Груевски да се обиде да прави политички пазарање со ВМРО-ДПМНЕ за влез во централизирана влада, пазаречи се со идните пратеници на СДСМ. Искрено жалам за нивото на кое падна Али Ахмети и Демократската унија за интеграција, а тоа народот жестоко ќе го осуди на денот на изборите. Албанскиот опозициски фронт со апел до судиите да не потпаднат под влијание и да судат според законот. Според нивните информации, да новиве ќе се поднесе ново барање до нов судија за да се донесе одлука. По секоја цена, како што вела, да се врати Никола Груевски.